Владата е подготвена да разговара со Сдруженијата кои гласно негодуваа по одлуката на Уставниот суд со која нема застарување на извршувањето на долговите. Според премиерот Мицкоски, ланските измени со кои рокот на застарување беше симнат на 5 години, биле избрзани и очекува преку разговор со Сдруженијата заедничко прифатливо решение. Дел од правниците пак објаснуваа дека со укинувањето на двата члена од Законот за облигациони односи се враќа на сила старото решение. Доверителите имаат право во рокот 10 години да бараат наплата на долгот утврден со пресуда, но по поднесеното барање за извршување нема рок на застареност. Според адвокатот Дельо Кадиев, се работи за решение кое е правично за сите. Оние пресуди што се донесени може да се побара нивно извршување во рок од 10 години откако пресудата ќе стане правосилна и извршна, и откако веќе ќе се поднесе барање за извршување, веќе не тече рокот за застареност. Тоа значи дека извршителите ќе ги продолжат извршувањата во се додека не се наплати побарувањето на доверителот. И законот треба да е правичен за сите. Сдруженијата, да, јас можам да ги разберам, се борат за тоа да престанат да бидат плаќани долговите на граѓаните, меѓутоа некој има побарување. Зошто сега некому да го ускратиме правото да си ги наплати своите побарувања? Иницијативата Стоп за извршителите вчера остро реагираше на одлуката на Уставен. Инсистираат веднаш да се најде решение. Ние нема да се откажеме како синдикат, како сдруженија. Еве, јас веќе на првата средба чекаме да имаме средба со премиерот господинот Мицкоски. Ова прашање со закон за извршување мора да се најде некакво решение, бидејќи ова само ќе ја продолжи агонијата, грабежот што се врши со граѓаните. Од Уставен суд вчера на брифинг објаснија дека приносењето на одлуката за укинување на членовите од законот не се занимавале со роковите. Било спорно што законските измени стапиле веднаш на сила без доверителите да имаат време да се прилагодат, но спорна за судиите била и ретроактивноста.